4 часа траеше распитот на шефицата на СЈО, Катица Јанева, во обвинителството за гонење на организиран криминал. По присуство на адвокатот Стеван Павлевски одговараше на прашањата на колешката Вилма Русковска за случајот рекет, а потоа си замина. Не даде многу одговори на новинарските прашања, но кажа дека не се чувствува виновна. Дали очекувате да се прошири истрагата и на вас? Не знам што да прашам. Не знам што да кажам, тоа треба да ја прашате обвинителката. Дали чувствувате вина? Јас не. Таа нагласи дека давала исказ во својство на сведок, но и дека нема ништо невообичаено во тоа што повикала адвокат со неа на распитот. Па тоа не е забрането, можам додам, јас имам правни консултанти секој пат. Јанева не даде конкретен одговор околу снимките на кои се слуша нејзиниот глас и побара трпеливост од јавноста и новинарите, бидејќи се ќе станело појасно кога ќе почне процесот за случајот Империја на СЈО. Мора да бидете стрпливи за тоа, тоа не може сега. Не смеам да го кажам тоа, бидејќи ова е истрага, треба да знаете. И мислам и тоа е општо познато дека во истрага не се споделуваат информации. Ке има, веројатно, се надевам дека ќе има судење, каде што ќе бидете присутни исто. Јанева утрово дојде на распит со службеното возило, а пред зградата на обвинителството ја пречека адвокатот Павлевски. Најави дека ќе даде исказ за да ја забрза истрагата за случајот рекет. Што се однесува до мојот изјава денеска, се надевам дека со моите аргументи и со мојата изјава ќе убрзам истрагата. Случајот рекет за кој се притворени двоецот Бојан Јовановски и Зоран Милевски доби нов тек откако на една од снимките кои ги објави италијанскиот весник Ла Верита се слушна гласот на Јанева. Таа даде објаснување дека имала пракса да разговара со осомничени во истрагите на СЈО и дека се обидувала да го придобие осомничениот бизнисмен Орце Камчев како заштитен сведок. Од Скопје, за гласот на Америка на Македонски, Огнен Чанчаревиќ. При тоа, не сакам да оставам погрешен